Приставките во главном се однесуваат на две прашања. Првото е неможноста да закажат термин за стекнување со лични документи и второто е проблемот на надоместокот на трошоците за обновување на документи кои согласно законските решенија се валидни, а заради измените на уставот тие практично од 12 февруари стануваат неважечки. Ние баравме владата да ги сноси, односно државата да ги сноси тие трошоци за сите граѓани кои по стапување на сила на измените на уставот, амандманите и стапување на сила на Уставниот закон за спроведување на амандманите се стекнале со нови лични исправи документи со старото име на државата, а заради измени на уставот истите од 12 февруари ќе бидат неважечки, бидејќи сметаме дека државата по стапување на сила на Уставниот закон за спроведување на амандманите не смеела да издава лични исправи со стари образци, односно со името Република Македонија. Туку за сите тие граѓани требало навреме Министерството за внатрешни работи да ги донесе подзаконските акти, со тоа и да ги уреди образците за издавање на личните исправи и со тоа граѓаните кои постапување на сила на амандманите и законот за спроведување на истите требале да добијат исправи валидни согласно Уставот на Република Северна Македонија.